Добро вечер, Скопје. Добро вечер, моја Македонио. Дојдовме тука од сите страни на Македонија, оти си ја сакаме државата. Веруваме во Македонија, веруваме во нас, веруваме во победата! Се собравме вечерва тука цела Македонија, за да испратиме една заедничка, јасна и силна порака. Време е за промени! Ајде сите заедно на 13 април да ги најавиме промените, а на 27 да ја потврдиме победата. Кажете им на роднините, комшиите, пријателите, кажете им дури и на колебливите, сите нека знаат, доаѓа ново време за Македонија. Тука сме оти сакаме, а не оти мораме. Подготвени сме да ја водиме државата чесно и одговорно, како што треба и како што доликува. Домаќински, а не како оваа власт, расипнички. Сакаме Македонија да биде подобро место за живеење. Младите тука да се развиваат, тука да имаат шанси и можности. Егзодусот на младите не треба, туку мора да престане. Доста е од осамени и разболени родители, додека нивните синови и ќерки работат по белиот свет. Нема родител кој не си го сака своето чедо. Затоа се бориме за подобра иднина, за нашите деца. Без младина нема иднина. Сакаме трудот да се цени во Македонија, работниците и земјоделците да бидат почитувани, да бидат горди, достоинствени, оти со својата работа, со својата пот заслужиле да имаат пристоен живот. Земјоделците имаат огромен придонес за Македонија. Тие со основните благодети кои Бог ја дарил Македонија, земја, вода и сонце, од ништо, ама баш од ништо прават нешто. Само со нивниот труд ја произведуваат храната што ја јадеме и ја крепат економијата. Тој труд мора да се цени, да се почитува и да се вреднува. Ние имаме обврска да ја вратиме вербата меѓу луѓето. Имаме обврска да ја вратиме надежта. Ќе победиме на овие избори за да победи Македонија. Да се врати насмевката на лицата, да се исправи гордо главата. Да знаеме дека имаме добар и способен претседател. Да знаеме дека имаме чесна и одговорна влада. Да знаеме дека имаме подобра иднина. СДСМ и коалицијата е надежта на нашиот народ. Заради угнетените, обесправените, понижените, заради нашите деца и нивната иднина, ете затоа Македонија заслужува нова шанса. Македонија заслужува нов почеток. Македонија заслужува претседател. На 13 април гласајте за Стево Пендаровски, а на 27 гласајте за победничката листа во изборната единица 4 и цела Македонија. Да живее СДСМ, да живее Македонија!